Текот на целото работење со компјутери, ние работиме со информации и податоци. Постојат голем број на опасности при трансфер на податоци. Најчести се следниве. Симнување или превземање на податоци од интернет. Треба да бидеме сигурни дека од страната каде што ги превземаме податоците се безбедни. Пример, ако симнуваме Microsoft Teams софтверот, треба да бидеме сигурни дека го симнуваме од официјалната страна на Microsoft. Или пак ако симнуваме слики, да бидеме сигурни дека таа страна од каде што симнуваме е легитимна за слики. Бидејќи постојат страни каде што може да симнеме податоци, но на нив да имаат некаков вид на злонамерен софтвер. Затоа, најдобро е секој симнат фајл да биде скениран од страна на антивирусот на нашиот компјутер. Скенирањето е особено важно ако користиме торент за превземање на податоци. Примање на податоци преку електронска пошта. Најризични податоци на кои може да се прикачи злонамерен софтвер се Word документите, PDF документите, извршните, односно софтвер фајловите и зипуваните, односно компресирани фајлови. Секој документ на мејл што сме го добиле треба да биде скениран. Како во видеата за спам пораки и фишинг, многу е битно да ги препознаеме пораките, особено тие со документи или податок на нив. Кога ќе бидеме сигурни, тогаш треба да ги превземеме или отвориме податоците во пораката. Трансфер од преносни медиуми. Секогаш, кога ќе поврземе USB или вчитаме CD во нашиот компјутер, треба да биде сканирано. Бидејќи тоа USB или CD сигурно било поврзано, односно вчитано, на многу други компјутери пред да се поврзе на нашиот. Зипување на податоците е техника на компресирање, каде повеќе податоци ги собира во еден податок и со тоа го намалува просторот кој го зафаќаа, односно ги компресира податоците. Со тоа што се добива еден финален податок, кој е помал во големина. Оваа техника често се практикува за електронски пораки, бидејќи мејлот е ограничен на 25 мегабајти. Но често овие податоци не може да се сканираат од страна на антивирусот. И со тоа некогаш представува проблем, бидејќи не знаеме дали има злонамерен софтвер или не.